Битола ја одбележа 113 годишнината од смртта на македонскиот револуционер Гоце Делчев. Пред спомен куќата каде револуционерот, војник на слободата, стратег, револуционер, но и брилијантен ум, престојувал во Битола своевремено. Во 1901 година Гоце Делчев доаѓа во Битола, после поапставравата и солунската афера, кога дел од Битолскиот револуционерен округ бил во доста тешка криза по апсањето на Даме Груев. Гоце Делчев доаѓа во Битола и токму во оваа куќа, во куќата на Михајло Ракиџиев, еден од најистакнатите македонски револуционери од Битолскиот револуционерен округ, престојува неколку месеци во Битола, Битолскиот вилет, каде што присуствува на Битолскиот окружен комитет на новото раководство. Избран од токму присуствува и Гоце Делчев, таму Ѓорги Поп Христов, Ѓорги Сугаров ја водат новата борба. На 4 мај 1903 во Баница, по претпоставка резултат на предавство, Гоце Делчев, македонскиот револуционер и национален херој, учесник во македонското револуционерно движење, деец на Македонската револуционерна организација, апостол и срцето на револуционерна Македонија, идеолог, организатор и водач на македонското револуционерно национално-ослободително движење кон крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век, е убиен од турскиот аскер.